Припадниците на нашиот одбранбен систем, војниците во касарните, како и оние од територијалната одбрана, постојано се оспособуваат на даден знак да се најдат во првите одбранбени редови. И додека војниците во своите родови се оспособуваат за својата специфична задача, во армијата постои една служба која игра голема улога, не само во исхраната на војниците, туку и во целокупната борбена готовност. Веќе ги гледате готвачите, без чија добра подготвеност нема и добра храна, а со тоа и добри успеси во работата. Во големите касарни гарнизоните за исхраната се грижат цела група војници-готвачи, на чие чело стојат добри мајстори, најчесто цивилни лица што се вработиле во армијата, но во караулите, например, вкусната храна зависи од војникот што во армијата дошол да биде готвач. А еве веќе гледате како се способуваат идните готвачи, снимени на еден од редовните часови на обуката. Само на овој начин, војничката храна ќе биде највкусна, а убаво уредениот простор за секој ученик дава гаранција дека овие момчиња ќе станат добри готвачи и по завршувањето на војниот рок, може би тоа ќе стане и нивна доживотна професија. Некаде во некој од детските одморалишта, сега кога вревата е најголема, а игрите, растрчувањето и капењето низ водите набргу не огладнуваат, некој се грижи храната за летувачите да биде највкусна. Но тука се и децата за да помогнат при сервирањето вредно и дисциплинирано по војнички ред, зашто тоа и го бара кујната. А летувачите за неколку часа веќе огладнели и чекаат јадењето да биде готово што побргу. Не е важно дали тоа ќе биде на Преспанското езеро, може би во Охрид или пак во Дојран. Каде и да било, редот секогаш е на место. Затоа, во храната, сите заслужуваат пофалби. Thank you.
Pionerite od celoto Veljusa kaj Strumica, preko popularnata melodija na srebrenite krila Neka žive ljubovta, pejat protiv vojnite i barat miren son za site deca vo svetot. Таму некаде сега вревата, кон езерата, таму каде што брановите се најнемирни. Зашто летото набргу ќе замине како топла сончева сказна и ќе остане да се прераскажува само низ сеќавањата. Сега е август, сонцето пече, а водите мамат со својата свежина за да открадневе барем дел од летото и да го понесеме во себе кон незаборавот. Веќе го препознавате Дојранското езеро, прекрасно и топло. Ги препознавате рибарските кутички мандри, што се редок примери во светот. А Дојранското езеро, во овие летни горештини, е пристаниште на сите оние што го сакаат сонцето, капењето и плажите. Еве го и детското одморалиште Титови пионери, што се наоѓа на брегот од Дојранското езеро, ново, уредно и удобно за одмор. Имале среќа оние што летувале овде, зашто навистина се е на свое место, како редот, така и условите за одмор. Оние 15-тина денови од летото, набргу и неосетно одлетувале.
Студиото во одморалиштето, од каде што доаѓаат сите пораки, потоа музичката забава, а од него веднаш беше поздравено и пристигнувањето на телевизиската екипа на емисијата «Љубопитна камера». Неколку збора и се управителот на детското одморалиште Титови пионери Боривоја Бојаджиев. Кажете нешто за личната карта на одморалиштето. Одморалиштето од Титови пионери од Дојран работи веќе втора година. Капацитетот на одморалиштето изнесува 650 деца, а инвеститори на одморалиштето се следните градови: Гевгелија, Валандово, Прилеп, Скопје и Штип. Објектот ви е навистина прекрасен. Што мислите, што недостасува во одморалиште? Навистина одморалиштето како градежен објект е извореден. Ние ќе се трудиме управата тука заедно со интересните заедници да биде уште подобар. Моментално, бидејќи во зимскиот период ќе се користи објектот и за настава во природа, сметам дека му недостасува во моментот базен, бидејќи децата не само што ќе го користат како настава во природа, ами ќе можат и да рекреираат и да ги учат и во зимскиот период вештините од пливањето. А дали постои можност тој базен и наскоро да се добие? Мислам дека сите заедници се заинтересирани за оваа работа и доколку има настава во природа, а што сум и сигурен, најверојатно за идните 3-4 години тој ќе биде готов. За редот во одморалиштето потребна е и грижата на летувачите. Колку децата се грижат за редот? Дали треба да ги пофалиме? Мислам дека децата се изворедни и треба и заслужуваат секакви пофалби. Тие заедно со своите воспитувачи и со инструкторите, после утринската гимнастика, секој покрај својот павилјон, а и целосно низ сиот објект поминуваат, така да после тоа ништо не постои од хартија и друг непотребен материјал. Попладневните часови се време на игрите и надпреварите меѓу децата од градовите. На теренот се е во границите на ферплејот, а гледачите имаат право да навиваат секој за својата екипа. А на крајот секогаш, тоа е веќе познато, се радуваат победниците. Некои пак забавата ја наоѓаат на нишалките и другите играчки во одморалиштето. Но тоа е за оние помалите, што не се заинтересирани за навивање. И не само тоа, туку дури и што не се неутрален дел од публиката. Па така е тоа, секој според желбите. Во Дојран меѓу летувачите ја сретнав ми познатата пејачка на народни песни, Костадинка Палазова. Па да ја запрашаме нешто за нејзините песни, за нејзините исполненија. Костадинка, вие работите како наставник во Гостивар, а дали од вашето долгогодишно искуство се трудите нешто да им пренесете и на децата? Секогаш се трудам да научат што повеќе народни песни, приступачни за детската возраст. Што мислите, дали децата ја сакаат народната музика? Многу. Се интересира за мене. А дали меѓу вашите ученици има и некои деца што можеби би станале и пејачи понатаму? Па има доста таленти и ми се чини дека ќе биде нешто од нив во иднина. А дали некој од вас сака да ја запраша нешто Костадинка Палазова? Мене ме интересира да ми кажете колку години пеете народни песни. Па има веќе 20 години како пеам. Мене многу ми се допаѓа песната Бела Перуника, па ме интересира ако сакате да ми кажете која исполнува таа песна.
Бела перуника е изворна народна песна и ја исполнувам лично јас. Повеќето од летувалците сака да ја слушнат песмата, ајде што е джунгу станала во нашето село, дали е тоа ваша песма? Таа песна е народна песна, јас ја исполнувам и ќе имате чест сега да ја чуете. Па тогаш да ја чуеме Костадинка Палазова. Навечер, додека се е мирно, а брановите на водите нешто си прераскажуваат со брегот на езерото, тогаш започнува часот на вечерните приредби во одморалиштето. Пионерите од сите градови имаат своји вечери и покажуваат колку се подготвиле за настапување пред многубројната публика, која за се она што е убаво не ги штеди дланките. Па така, од оние што настапуваат, се избира и златен глас, што наредните денови со право ја понесува популярноста во детското одморалиште Титови пионери. Сепак, најголемата смеја ја изнудува маскен балот на вечерта. Никој не ги препознава вешто маскираните другарчиња што знаат толку умешно да ја насмеат публиката. Затоа ваквите вечери нестрпливо се очекуваат. Тие се настан во одморалиштето и сите што настапуваат сакаат да видат што поподготвени и позабавни. Пристигнувањето на гостите од градот Братфорд, Англија, беше со радост поздравено. Тие, како збратимен град со Скопје, од гостувањето во Македонија, го посетија и Дојран, а 2-3 дена им беа гости и на пионерите од детското одморалиште Титови пионери. А бидејќи најмладите за час можат да се зближат, ќе останат многу нови познанства, многу нови пријателства.
А сега за малку микрофонот и го стапуваме на Светлана Галеска од Скопје да си пронајде своји соговорници меѓу гостите од Англија. What is your name? Steve Dakin. And what is your name? Ian Flanagan. How long will Од разговорот дознаваме дека тие се импресионирани од природата, сонцето и необичната љубезност на луѓето од Македонија, дека ја сакаат музиката, а хоби име фудбалот и риболовот. What do you like best about it? I like the sunshine and the people best about Macedonia. What is your hobby? Football and I like to go fishing. Yes, very much. Yes. Thank you very much for the conversation. I hope you will come again. Нека ја поцрнат кожата златните сончеви зраци. Песоците кај езерото се врели, но прекрасно е да се биде на плажата. А и секој од летувачите сака да се врати со што поцрна кожа и да ги понесе во себе сончевите зраци, зашто летото набргу ќе замине, а со него и сонцето ќе го снема. Затоа, додека трае летото, да му го откраднеме се она што било убаво од топлите сончеви денови. Валентина од Штипи е најпопуларниот глас во детското одморалиште Титови пионери. За сите таа е популарно наречена Вале, а колку знае и умее да пее, тоа самата ќе ви го покаже. И го отстапуваме микрофонот. Како гале пресно крилен среде сини води, ајде мое мило, кај че среќа радост броди. Ајде мое мило, кај че среќа радост броди. Кај че мама, тато, дада, јас и бато, секој среќен пее, дури ветреве. Кај че мама, тато, дада, јас и бато, секој среќен пее, дури ветреве. Еј ти кај че мало, кај че плови, плови напред, денот лете, ништо нема тебе да те запре. Денот лете, ништо нема тебе да те запре. Кај че мама, тато, дада, јас и бато, секој среќен пее, дури ветреве. Кај че мама, тато, дада, јас и бато, секој среќен пее, дури ветреве, дури ветреве. Водите од езерото толку мамат, а како и не би, кога сонцето толку пече, тогаш кога летото ќе одлета, а езерото ќе остане само, некој нечуен шепот што ќе доаѓа од спомените, ќе прераскажува една топла сказна за она што било најубаво, но најбаргу што заминало. Еве ги печатоците на летувачите, што најмногу им се допадна на Дојранското езеро? Можам да кажам дека ова е едно од најсовремените детски пионерски летувалишта во цела Македонија и во него се тука доаѓаат другарчиња од повеќе земји од повеќе места од Македонија. И така да ова летувалиште представува како еден мост на братството, единството и пријателството меѓу нашите другарчиња и имаме многу бројни спортски терени на кои се одржуваат повеќе надпревари и преку нив исто така го јакнеме нашето пријателство. А ти од кој град доаѓаш? Јас доаѓам од градот Прилеп. Што беше за тебе неинтересно на Дојранското езеро? Па впечатоците во овие 15 дена на вистина се големи, неинтересни. Сепак ми се допаѓа уредеността на павилјоните, плажата, храната е добра. Исто така овде се разврзува пријателството од сите градови кои овде кај се дојде на летување. Минатото лето беше ли некаде на летување? Да, бех. А од кој крај на Македонија доаѓаш во Дојран? Од Битолс.
чуеме што ќе ни кажеш за летувањето во овие 15-тина ден. Во овие 15-тина ден летувањето беше многу убаво. Највеќе ми оставио печатоци од капењето во вода, потоа развивање пријателството, затоа што тука се запознавме со многу другарчиња од разни краеви на Македонија. Од кое место ти запозна некоја другарче што може би подосна ќе се допишувате? Од Штип, Битола, од поправо од Прилеп, Скопје и од други места. А твоето родно место кое? Моето родно место е Кратово. Мене најмногу печатоци ми остави културно забавниот живот, музиката која што ја слушаме многу и таа на вистина е многу добра. Исто така меѓу нас се развива и пријателството. Во слободните часови што работеше ти, речеме, покрај капењето? Покрај капењето јас читам и книги, романчиња. Кој одделение ќе бидеш? Сега ќе бидам втора година гимназија. Втора година. Еве да чуеме. Мене најповеќе ми се допадна езерото, капењето, околината на езерото. Па ете, слушнавме како беше летувањето на Дојранското езеро. Сите овие летувачи и идното лето ќе посакаат пак да дојдат, пак да се сретнат. Кога се летува, некој нешто ќе запише во некоја тетрадка во својот дневник. Еве, кој ќе ни прочита од дневникот? Пријателу, дојди погледај ја нашата земја. Дојди во Македонија да ги видиш нејзините природни убавини што ни ги дарила мајката природа. Посети го Дојранското езеро, кое е бисер на Македонија. Дојди, ќе се воодушевиш. Колку е убаво езерото во лето, кога сончевите зраци се прикршуваат на водата. Навечер, кога златниот лик на сонцето, изморено долгиот пат низ хоризонтот се спушта зад врвовите, водата изгледа како колоритен разигран спектар. Набргу потоа се раѓаат звездите, кои светат во темниот превес на ноќта. Се е мирно, убаво е. Пријатно е во тие моменти да седнеш кај брегот и да го слушаш таинствениот приказ на нежните бранови. А ветрот милно те гали, чиниш, те носи негде далеку во светот на сказните. Сето тоа е прекрасно и во тебе се јавува желба да напишеш песна за волшебната гледка, да ги изразиш на трешните немири на својата душа, што ги буди езерото и неговата околина. Си одиш, а зад тебе останува огледалото од тивки води, остануваат длабоко врежени сеќавања кои ќе бидат долго врежани во тебе. И верувам дека ќе посакаш пак во твоите очи да затреперат сјајните води на Дојранското езеро. Од Дојранското езеро ве поздравува и телевизиската екипа што ја реализира емисијава. Уредник Генади Болиновски, осветлител Ѓорѓи Симоновски, тон Гоце Илиевски, монтажа Дилавер Мустафа, музичка илустрација Виолета Којунџиска. Текстот го читаше Никола Момировски, камера Бошко Ацевски, емисијата ја подготви Горјан Петревски.